Жешко во Штипскиот совет. Тензиите меѓу советниците почнаа уште на првата точка, кога требаше да се гласа за ребаланс на буџетот. Нема да ја поддржиме оваа промена во буџетот, од причини што сметаме дека имаме недостаток на информации и ние како советници и како совет и јавноста. Ова за мнозинството беше неприфатливо, зашто сите објаснувања советниците од опозицијата можеле да ги добијат на седници на комисиите. Тоа е еден простор каде што можат да се добијат информации, да се расчистат нејаснотиите во врска со оваа точка и уште повеќе, ако не тогаш, тогаш на седница на совет од страна на стручните служби може да се расчисти сѐ што е нејасно. Факт е дека на три-четири седници не сум бил на Комисија за финансирање и буџет, вклучувајќи и последната, на која што беше оваа точка. Од 18 имате седум отсуство, значи не три-четири. И кога ќе излегувате тука, добро би било вистината да ја кажете, таа не е болна. Седум отсуства имате. Самата претседателка кажа дека се секогаш уредно најавени. Секогаш уредно најавени. Можете и сите 18 уредно да ги најавите, дека ќе бидете отсутни. Стварно? Да. Пошто таков став искажате, дека ќе си ја бранете професијата, а не советот. Ако има причина, ќе ги најавам. Меѓутоа, еве, не сум имал се. Е, да знаете дека паушалот се зима за присуство на комисии и на совет. Не се зима за оправдано најавено отсуство. Иначе и јас сум на работа денес, и сите овие се на работа тука. Добро, и јас сум на работа. Е, па добро, можете да не дојдете, да си одите на работа, не? Само не не бираа луѓето ради тоа. Бираа не да седеме тука и да одиме на комисија. Инаку, буџетот на општина Штип се зголемува за 12 милиони денари, пари кои државата ги префрла за реализација на Махфест и покрај воздржаноста на опозицијата, точката помина со гласовите на мнозинството.